Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Работна средба помеѓу градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и амбасадорот на Европската унија Самуел Жбогар. Кој ќе го наследи обвинителот Марко Зврлевски, евроамбасадорот категоричен дека мора да биде деполитизирана личност. Екосвести изработуваат физибилити студија за одржлив транспорт во Охрид долж крајбрежјето. Праските денеска не завршија на асфалтот, а струмичките земјоделци, барајки спас во Битола, се соочуваат со нови проблеми. Климатските промени директно влијаат и на расположението и здравието на граѓаните. 23 годишно лице ограбило менувачница, јавни предпријатија, фризерски салони, маркети. СВР поднесе кривична пријава. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Работна средба денеска се одржа помеѓу градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и амбасадорот на Европската унија Самуел Жбогар. Градоначалникот и евроамбасадорот ги разгледаа реализираните проекти на општина Охрид со пари од Европската унија, но и разговараа и за оние проекти кои што локалната ги има зацртано, а треба да се реализираат со помош на Европската унија, поточно оние кои што општина Охрид во иднина ќе ги аплицира до различните европски фондови. Евроамбасадорот Самуел Жбогар во работна посета на Охрид. Тој предпладне во оствари средба со градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, на која што се разгледале досегашните аспекти и соработката помеѓу општина Охрид и мисијата на Европска унија во Република Македонија. Но биле разгледани и можностите за идна соработка помеѓу амбасадата и општина Охрид. Благодарност за неговата искрено изразена желба и волја да помогне на општина Охрид на патот кон прифаќањето на голем број стандарди и на патот кон реализација на многобројните проекти кои што општина Охрид ги зацртано и кои што треба да се реализираат со помош на Европската унија и оние кои што општина Охрид во иднина ќе ги аплицира до различните европски фондови. Јас сум пријатно изненаден од срдечноста и понудената помош која што општина Охрид ќе ја има. Истакна градоначалникот Бакрачевски по средбата и додаде дека со евроамбасадорот дискутирале и за проблемите кои што ја тиштат општина Охрид. Разгледавме бројни, би рекол, аспекти од живењето на Охриѓани, и меѓутоа и од функционирањето на локалната самоуправа. Ги разгледавме статусот на оние проекти кои што Општина Охрид ги заврши со делот завршените, што туку завршени проекти со Европска унија, и делот проектите кои што се во тека, на кои што се одобрени од страна на Европската унија. Европската унија е најголем донатор на општините, рече евроамбасадорот и додаде дека преку слоганот Европска унија за тебе, делегацијата ги посетува општините за да види што прави Европската унија за самите општини преку имплементација на разни проекти. Сакам лично да видам кои проекти преку Европската унија се реализирани токму во вашата општина, затоа што Европската унија е најголемиот донатор на финансиска помош, а ние сакаме да се информираме кое е самото искуство од спроведувањето на проектите кои што ги финансираат Европската унија, рече Жбогар. Municipalities for the country, the преку campaign, овие проекти, преку посети на општини, ги дискутираме ведено со заедно со градоначалниците, како што беше и случајот денеска, за самите потреби кои што ги имаат општините сегашни, меѓутоа исто така и идни потреби, се разбира да видиме ние како Европска унија во тој контекст, како може да помогне во адресирање на тие потреби, како и адресирање на предизвиците со кои што ги се соочуваат самите општини. Денеска разговараме со предизвиците од гледна точка на животната средина. Се разбира дека ова представува можност и за нас како Европска унија да рефлектираме за начините како може да му помогнеме на градот Охрид, имајќи во предвид дека се наоѓа езеро и прашања кои што го засегаат самото езеро. Инаку во изминатите неколку години проектниот тим на ТЛЕР работеше напорно на апликациите на проектите до европските фондови, пред се во програмата за прекогранична соработка со Грција, од каде што беа добиени и реализирани голем број на проекти. Еден од нив е проектот Вотернет, кој што го реализира Општина Охрид и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, од македонска страна, и Општина Воден и Технолошкиот образовен институт од Солун, од грчка страна. Со средства од проектот се довршија 200 метри од пешачката крај езерска патека, од мостот Студенчишта, па се до комплексот Горица, кујната на Факултетот за туризам и гостителство доби нова опрема, а изградена е и ботаничка градина која што е во склоп на Факултетот за туризам и угостителство. Дел од проектот беше и поставениот туристичко информативен центар наспроти поштата. Двете информативни табли кои што се своевиден времеплов за некои од најзначајните културно-историски одбележи
беше во градов. Четирите штандови употребени за туристичка промоција на градот и големо количество на промотивен материјал. Во моментов Општина Охрид работи на добиени три нови проекти заедно со Грција. Кој ќе го наследи обвинителот Марко Зврлевски? Ова прашање деновиве станува се поактуелно откако во јавноста излегоа дел од имињата за негов наследник. Меѓу потенцијалните наследници може да се забележат имиња на неколку луѓе кои што важат за блиски до владеачката СДСМ. Од Европската унија очекуваат новата влада да се држи до ветувањата за реформи во судската сфера, односно новиот обвинител да биде целосно деполитизирана личност. Во јавноста деновиве се појави имињата на кандидатите за наследник на јавниот обвинител Марко Зврлевски. Меѓу правниците се спомнуваат имињата на адвокатите Звонко Давидович и Александар Туртевски и универзитетските професори Гордана Бужаровска и Горан Калајджиев. Она што паѓа во очи е тоа што дел од кандидатите за нов државен јавен обвинител се луѓе кои што важат за поддржувачи на политиките на новата владеачка гарнитура. Оттука се поставува прашањето дали новиот обвинител ќе биде професионалец и надпартиска личност, нешто за што се залагаше и премиерот Зоран Заев. Евроамбасадорот Самуел Жбогар истакна дека новото решение треба да биде целосно деполитизирана личност. Самата цел на сите овие реформи кои што Европската унија ги бара од вашата земја департизација, деполитизација на самото судство, се разбира дека прашањето за именување на новиот државен обвинител е прашање за кое што треба собранието на вашата земја да одлучи дали ќе избере нов државен обвинител. Меѓутоа се разбира дека ако веќе собранието одлучи да назначи нов државен обвинител, ние како Европска унија искрено се надеваме и очекуваме таа личност да биде независна, висока, високопрофесионална, со авторитет, како и кредибилитет, да може да ја води таквата институција. Според академик Владо Камбовски, пак само со разрешувањето на луѓето проблемот не се решава. Тој нагласува дека потребно е да се променат условите и амбиентот во кои институциите делуваат. Ако тие услови не бидат изменети, Камбовски тврди дека институциите ќе се однесуваат на истиот начин. Значи, битно е да се променат основите, рамката на во која тие ја остваруваат. Битно е да се промени односот на државата кон поединецот. Битно е државата да ги повлече своите пипци од многу сфери во кои има завлезено. Битно е партиите да се повлечат од господарење со институциите на државата. Следната собраниска седница е закажана за во четврток, а на дневен ред најверојатно ќе се најди владиниот предлог за разрешување на Зврлевски. Пратениците со просто мнозинство од 61 глас можат да го сменат од функцијата, пошто ќе почне постапката за избор на нов јавен обвинител. Според дел од правниците пак изборот на новиот јавен обвинител законот е јасен, не дава простор за обструкции. Останува да видиме дали новиот јавен обвинител ќе биде целосно деполитизирана личност или ќе биде личност близка до владеачката партија. Екосвест ангажирале тим од 5 експерти од различни области со цел изработка на физибилити студија за одржлив транспорт во Охрид, долж крајбрежјето на потегот од Охрид до Свети Наум. Студијата ќе биде презентирана пред јавноста на есен и се надеваме дека реализацијата на ова решение ќе биде висок приоритет на кандидатите за градоначалник на Општина Охрид, велат од Центарот за истражување и информирање на животната средина Екосвест. На денот на Охридското езеро, 21 јуни, убава вест од Центарот за истражување и информирање на животната средина Екосвест. Имено од Центарот информира дека ангажирале тим од 5 експерти од различни области со цел изработка на физибилити студија за одржлив транспорт во Охрид долж крајбрежјето, на потегот од Охрид до Свети Наум. Оваа студија ќе ни даде идејно решение за велосипедска патека, автобуски и бродски транспорт на соларна енергија и ќе ги разгледа можностите за одржливо урбано планирање на Охрид, велат од Центарот и додаваа дека студијата ќе биде презентирана на пред јавноста на есен. Сметаме дека одржливиот развој на нашите најскапоцени заштитени подрачја е единствениот пат по кој нашата држава може да овозможи климатски отпорни заедници и локален економски развој со придобивки за сите граѓани во Македонија, велат од Екосвест. Оттаму информираа дека како дел од своите активности ова лето, а со цел визуелно да ја прикажеме убавината и вредноста на природата во нашата земја, како и да се поттикне дискусијата дека природата вреди да се зачува, Екосвест објавува фотоконкурс на тема Природата е секси. Тие бараат фотографии кои што ќе покажат дека нашата природа е убава, забавна и уникатна. Креативни фотографии
кои што единствениот биодиверзитет и видови во земјава ќе направат приказна. Фотографиите треба да ги објавите на Инстаграм, Фейсбук или Твитер со природата е секси најдоцна до 10 јули 2017 година. Од пристигнатите фотографии 10 ќе наградиме со пакетчиња од Екосвест, а сите фотографии ќе бидат изложени на природата е секси неделата на екоактивности во хотелот Метропол Охрид во организација на Екосвест, која што ќе се одржи на крајот на јули, велат од Екосвест. Протестот кој што го најавија производителите на праски денеска беше ставен во мирување, бидејќи денеска тие се сретнаа со министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Овоштарите имаат неколку барања до владата и ресорниот министер, кој пак она што вчера го најави дека владата бара решение, денеска лично им го соопшти. Денеска праски на улиците во Росоман не се фрлаа, но затоа производителите единствени во своите барања. Владата и Министерството за земјоделие да застанат за нивниот проблем за исполнување на нивните барања. Овоштарите побараа ослободување од плаќање закупнина за користење државно земјиште и воден надоместок, како и целосна исплата на штетата од мразот. Мерката од 6 денари по килограм да трае цела сезона без ограничување на откупната цена од преработувачките центри на индустријската праска. Барањето дадиме, значи ние имаме и други барања. Значи не е само овие 6 денара, овие 6 денара може би моментално само ќе го решат некој си проблем, но и тоа ние имаме и други барања. Очекуваме, очекуваме. Ако рокот не го продолжат, ние ќе продолжиме со штрајковите. Па тоа не е главно нас барање, ти кажеш, тоа е нашата цел. Значи главното барање за нас е 6 денара да остане во откупна индустријска праска до крај на берба индустријска праска. Се мисле сорта Глокевен, Крецкевен, Редхевен и така натаки, Сите сорти. Сите сорти. И 5 денара да се откупува таму. Значи ние да добиеме 11, 10, 11 денара. Сега перекирам 10, 11 денара. Само така може се спасиме. Љупчо Николовски, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, денеска оствари средба со овоштарите. Она што вчера го најави дека владата бара решение, денеска лично им го соопшти. Ми сметаме дека и сме убедени дека со оваа мерка од 6 денари го решаваме овој проблем во моментот. Владата е расположена, ние ги правиме анализите и врз основа на разговорите тука, дали да се продолжи рокот и понатаму, кои други сорти ќе бидат офатени, но сакам да кажам дека ние перманентно ги правиме анализите и во најсоодветен момент ќе излеземе во пресред и во периодот што следи натаму, се со цел да ги решаваме проблемите на луѓето, да го вратиме животот на секат. Според познавачите на состојбата, до ваквиот проблем во штарите дојдоа поради лошите временски услови и ненавременото наводнување, што резултираше со производ кој не го задоволува бараниот квалитет на откупувачот. Росоманската праска, која со години наназад завршува на рускиот пазар, има проблем со пласманот, бидејќи според откупувачите, таа е со многу послаб квалитет. Ресорното министерство предлага овогодинешниот род да заврши како суровина во домашната конзервна индустрија. Владата да ги чуе проблемите на земјоделците порачаа производителите кои што од Струмица доаѓаат во Битола да ги продаваат своите производи. Владата да ги чуе проблемите на земјоделците порачаа производителите кои од Струмица доаѓаат во Битола да ги продаваат своите производи. Во Струмица нема откуп на земјоделските производи, а во Битола полицијата и инспекцијата ги брка. Секојдневно се соочуваме со проблеми, а дојдени сме овде да извадиме некој денар за да преживееме, раскажуваат земјоделците кои на диво ги продаваат своите производи пред битолскиот пазар, затоа што не можат да си дозволат да платат 12.500 денари месечно, колку што од нив бара јавното предпријатие Пазари од Битола. Во Струмица робата не е така сто, немаме откуп, немаме. Зошто нема откуп во Струмица? Па сега моментално дали владата е, што е проблемо, не знаеме. И сега бостанот џаба. Дојдени сме овде да продаеме, ние како земјоделци и сакаме едно парче леп како сите и ние. Таа роба сме произведиле, треба негде да продадеме. Ми нема кај, во Струмица е значи кнап, тоа е тамка 72 села. Значи многу има роба, нема кој да ја зема. У нивите, у баштите стоја така. Гравот е тоа за народот, за земјоделците. Во Битола се соочуваат со инспекторите и полицијата кои не им дозволуваат да продаваат надвор од пазарот, а сумата која треба да ја платат на јавното предпријатие Пазари е висока за нив. Вака само не бркат, само не затварат, секој 5 минути, 10 минути на кој как ќе му текне, ќе дојде.
ќе те затворе, ќе те избрка, ќе те малтартире. И некој ни вика, па одејте таму пре премиерот, пре Заев, пре вашиот Заев одејте. Ние од кај таму идиме, ние сме земноделци, ние роба, и за сиромашки луѓе, шо викате, ако коште 20 денара, 15 денара, ако коште 15, 10 денара, шо да направиме, да збереме некој динар пари? Ами ние сме да помагаме на народа. Струмичките земјоделци во Битола велат дека ако не се најде решение за овој проблем, наскоро и Бостанот ќе заврши на улица. Не само праските што ги турат во папишта, и доматите, сега ќе почне Бостанот по патишта да го истурат. Тоа е катастрофа, господи. Затоа треба да го реши владата тој проблем. Треба да ни кажат што да правиме, да ни организират место, да ни отправат пласман и така натаму. Дивите продавачи во Битола веќе долго време се соочуваат со проблеми. Некои од нив по честите контроли одлучија да ја озаконат работата и изнајмија тезги, но голем дел од нив останаа да продаваат на диво. Се додека не се најде пазар за понудената роба, велат дека ова е единствен начин да заработат за живот. Климатските промени директно влијаат и на расположението и на здравието на граѓаните. Наглите температурни разлики се причина за се поголемиот број на метеопати. Речиси половина од светската популација страда од метеопатија. Престој во природа и физичка активност е основната превентивна мерка за намалување на метеопатските симптоми. Болки во желудникот, промени во крвниот притисок, срцеви проблеми, главоболка, појава на депресија и анксиозност. Ова се симптомите кои најчесто се манифестираат при метеоролошките промени, а ги погодува сите возрасти. Наглите промени на температурата се причина за се поголемиот број на метеопати. Постојат одредени причини затоа што и самата клима е сменета, нели? Постои, цел свет се бори со таа промена на климатските услови, така да и самиот организам различно се прилагодува. Има одреден број на луѓе што посебно реагираат на тие променливи временски услови. Се јавуваат најчесто гастричните губи, значи болки во желудникот. Може да екзацербираат или да се појават депресивни епизоди, анксиозно-депресивни расстройства. Исто така може да се јават промени и со крвниот притисок, кардиоваскуларни заболувања од типот на периферните заболувања, нели, тоа ладни топлинозе, се јавуваат болести од типот на ги кажав гастричните, а има исто така појава на различни заболувања како активирање на одредени цревни заболувања во склоп на овие болести. Значи има голем диапазон на нарушувања што се докажале дека се поврзани, односно асоцирани со кај метеопатите, кај промени на климатските услови. И се почесто се јавуваат тие промени на климатските услови и се почесто се бориме со болести што се асоцирани со истите. Во зависност од метеопатските симптоми, на пациентите им се дава различна терапија, велат лекарите. Во многу случаи се погодува, значи прогнозите се се поточни со висок процент, така да можеме лесно да ги спремиме таквите пациенти со одредени совети, зависно од тоа каква болест, како се манифестира нивната метеопатска, значи структура, и може да ги припремиме точно како, што да направат, што да испијат, како да се припремат за да не им се јават таквите тегоби. Значи со секој пациент се работи посебно зависно од здравствената состојба што се јавува кај пациентот. Појавата на се поголем број метеопати се препишува и на современиот начин на живот, кој се повеќе се одвива во затворени климатизирани простории, каде е намалена способноста за природно адаптирање на организмот кон различните временски услови, без спорт, малку рекреација и внесување на храна полна со маснути и шеќер, а со малку витамини и минерали. Секојдневниот престој на отворено во природа со било каква физичка активност е основната превентивна мерка за намалување на метеопатските симптоми. 24-годишно лице ограбило менувачници и јавни предпријатија, фризерски салони и маркети. Поради постоење основи на сомнение, за сторени 12 казнени дела тешка кражба, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 23-годишниот Ѓ и од гостиварското село Дебреште. Пријавениот казнените дела ги сторил во текот на мај оваа година на подрачјето на Охрид, користејќи подесен алат и прибор, но и физичка сила. Ѓ и успел да влезе во менувачници, агенции за недвижности, земјоделски аптеки, во канцелариите на наплатните служби од јавни
главните предпријатија Проаква и Нискоградба, во самопослуги, сувернирници, работилници и фризерски салони. Со извршувањето на казнените дела, тешка кражба, пријавениот се стекна со вкупна противправна имотна корист од 40.900 денари и 2.600 евра. Во дневникот на одва почитувани временската прогноза. Во Македонија денеска провладуваше претежно сончево и топло време со слаб северен ветер и со температура до 34 степени Целзиусови. Времето од денеска ќе станува се потопло, но утре се можни и локални краткотрајни дождови, а исто ќе биде и во петок. Во текот на викендот исто така ќе има услови за дожд со можност за грмежи, особено во западните делови на Македонија, вели прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас и имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.